Поскапува струјата од септември. За колку, сѐ уште се преговара со енергетските компании. Сите пријавиле зголемени трошоци, а колку ќе им се признаат, во петок ќе одлучи Регулаторната комисија за енергетика. Корона кризата драстично ја намали потрошувачката на струја, не само кај нас, туку и во регионот, што негативно се одрази врз приходите на државните МЕПСО и СМ. Со тоа, според првиот човек на Регулаторна, доведено во прашање нормалното функционирање на енергетските компании. Изјавата на Бислимовски ја наговестува корекцијата на цената на струјата нагоре. Нема продажба на електрани на Северна Македонија на вишоци на електрична енергија, доколку минатата година тие изнесуваа 22 милиона евра, сега имаат само една продажба, тоа изнесува 5 милиона евра, што прави сериозен притисок врз нормалното функционирање на СМ, а исто така и дополнителните приходи кои што ги остваруваше МЕПСО прекогранични преносни капацитети, оваа година, за жал, изнесуваат само околу 11 милиони евра. Цената на електричната енергија согласно правилникот се утврдува еднаш годишно, до 30 јуни, но поради вонредната состојба, рокот се пролонгира по барање на енергетските компании, кои требаше да достават веродостојни пресметки со издржани трошоци, за да бидат одлуките реални, но и за да се заштитат граѓаните кои ја плаќаат крајната цена. Регулаторна одлучи новите цени да стапат на сила по изборите, односно да се вкалкулираат во септемвриските сметки. Наташа Мерсовска, Сител телевизија.